Од центар преку Дебар Мало до парк, Скопје имаат уште една хит траекторија. Овде е концентриран боемскиот живот, кој преку Илинденска продолжува во скейтерски, рекреацијски, викендашки. Паркот е најубавата сценографија за љубов, дружби, седенки на трева, под сенките на дабовите гранки. Велат овде имало и джиновски секвои, најстарите и највисоките дрвени суштества на планетава. А срцето на паркот е школка, на која дебитираат и децата за да осетат пина. Тој е нашиот мал Вембли за концерти посветени на светските и домашните идоли. По старите генерации се врзани за езерце и кермес, кодот на скопските спомени. Тоа е едно друго старо Скопје, на кое се гордеат староседелците кои го бранат и сакаат до бескрај. Денеска градот има нова, современа глазура, со ДНК во неговата урбана структура. Приказната продолжува, овој пат од паркот до езерото, налик на водена молскавица, затоа што местото е гром. Дојдовме на местото на злосторството. Нема да ве прашувам, нели, што како, брзо по една анекдота од времето кога излегувавте тука. Па после ќе зборуваме и за првиот настап, затоа што знам дека го имавте во една од овие дискотеки овде. Ајде по една анекдота, двајца, за да ве видам. Ме фатив, не спремни се? Не, да, спремен сум, молиме. Има овде у Каврио, во до Хавана, беше Каврио и тоаш беше најкупно место. И прво не пушта, пошто имав... Не, тоа е на джуниор, зборам за на сениор, не, 18 години доаѓам и сега, например, тој не те пушта и ти вртиш еден круг, уште еднаш доаѓаш, уште еднаш доаѓаш, уште еднаш доаѓаш, не те пушта, него немавме пари карта да платиме, не, дека не те пушта, дека си селјак или не знам. И нема везе на тој, или ке ти ја залепе, не ја, ајде бе, Флавие, пошто 10 пати си му свртал, пијан. Овакво ќе те пушти, сега немаме пари ни за пијачки, Каврио беше у круг и сите вуфери басови беа уствари од страна. И тука остава пијачки, например, си играш, доаѓаш и джускаш на подиум и тој со девојката си прави мовед и остава у пијачката, ти му ја взимаш, пијаш и си продолжуваш да играш. Така, ти значи да иш пари никога... камен пијан се враќаш дома? Влагаш без карта, не, ти камен пијан си веќе дојден, тука се до камен носуваш, па бараш некој да те однесе, пошто немаш пари ни за такси, автобус нема. У тоа време и бараш некој да те одлече. За да спиеш во вреќата на терасичката таму на така? Не, тоаш бев мал, тоаш бев мал, кога спиев у оваа вреќата. А сега и многу пати се дешавало пешки да сидеш. А во автобус не се шверцаше? Не, како не се шверцаше тоа? Кој се нема шверца во автобус? Не знам. Андри, ти? Јам преспан у двојка. Како имаш? Како успеа? Од каде одеш? Беше 12:30. А од град инаке дома си одеш? Дома, да. И така сум го ухрал на татка ми пейджерот, само ши искочи ја джабе да ми стои тука ните бара некој. Главен да видеш. Главен пейджер бит ни ушко се. Тука, како... Код домофон. И кој те разбуди на последна шофорот? И кој те се буткаш таму, нема к нема да спиеш, 200 луѓи има. Идат на кај чајер, на кај чај, па на кај сара и мара и тоа последна. Века вага беше. Све и свашти имаш унутра. И иначе од тука што ме врзува кај анекдотата, у тоа време многу продиќи ги слушав и Firestarter многу и Kid Flip ми беше, како ти кажам, има Пирсо и се едно музичко, едно друго. И тука кој ќе доефме, правава како кој ќе пуштеа, пошто предходно на настапував на една емисија на Аеден у тоа време, во ја водев. И се пријавив да нели да пеам, да пеам, тоа нема пеење, да се деам. И така малце ме спознаа луѓе и почнаа да ми прават круг тука. И ја усредина, знаеш. А пејџерот го носеше? Со пејџерот. Со пејџерот како Кид Флип тука. Немав перки. Имав тоаш коса со 100 кг гел. И усредина така круг ми прават, дигнам и ќе истера песната и после си мангу, не застануваш на шанк. И никој не чека. Мангу сам со соло. А ова пејџер, важно имаш. Пејџерот, не, ова е... Ле, шо не научив од вас, луѓе. Кој настап, еден, веќе ги споменавме, првиот, еве, кој ви останал во сеќавање, како може би, не знам,
најсмешен, најчуден, некое место на кое што се сеќавате онака ви нели изнудува насмевка, не знам. Не да се срамите од некој настап, ама така да ви е нај да речам незаборавен. Ја знам најчуден, знаеш кај не бил у како се викаше не Свет Паланка. У Паланка настапувавме, имавме тош менаџер од продукцијата и идем у Паланка у едно диско кое едното многу добро работи, другово не. Ние доаѓаме првпат у Паланка, у тоа добро што работи, човек нема кај нас 2000 луѓе, фул. И газда ко газда вика, е супер, а овој менаджеров за да си зема процент, те продава сегде и он после месец и пол пак не договара, после месец и пол или два, и идеме ние со Андреј, ама тогаш се деси 2010-та, памтам, законот со цигарите, не смее пушење, и баш като едниот цело време го пријавувал овој другиот кај што ние настапувавме, и мислам човекот си плати хонорар све како што треба, ама освен конобарите и уште двајца немаше никој. Ја пуштио не пија. Значи, само кај нас двајца. Само кај нас двајца, а у таа дискотека си имало поише луѓе, пошто тие врскаджи и некој, ова, небитно. Не ги кривиме нив, не се кривиме нас, ама да и на новија менаджери, колку треба да си кретен за рок од 2 месеци да отидеш да настапуваш нели неколку пати, ама не натера, оке, отидовме. И овој се спаси, се утепа. Знаеш, веш, све му е блекаут, а ја трезен пеам на конобарите. Нема појако. Ама си пеевте? Е, мораш, конорар ти плати. Па нормал, па честно одработено, честно платено, честно одработено. Тоа ни е едини настап кој ни бил празен у цела кариера. Може да се пофалиме, фала Богу, и тоа не по наша вина, бидејќи да се прашувавме, ние немаше да идеме, јас сум ригорозен по тие работи. Добро, нели по ова што прашав некој највпечатлив, најнезаборавен, не мислев на празен, мислев можеби некаде каде што вие смешно, како сте можеле таму да пеете, не знам некое место. А, глупости со овој има милиарда, ти така сме пеели. Почне има да речеме неколку. Да, да, за Јосифово, јас сум сведок, јас сум сведок, бев со вас, да. Имам физиолошки потреби почесто, пошто нели пиво пијам. Така. И на седен настап не можам, ќе експлодирам. Не можам да издржам. Кај им кој ми текнеше колку песни, мој го гледам списокот до мене. Уште 20 песни до крај. Не се трпи си викаш одам. И некој настапи така, овој си пее, си пее, се врти мојот дел доаѓа, мене нема, ја го веќе чекам рече. Значи оди со микрофонот. Си со микрофонот ме цели до тоа. Па ќе пееш ако треба. Знаеш како пееше еден имаше на YouTube, иде у WC и на шолја седи и пее. Да. Не треба пиво нам тоа. Его го спомена Јосифово, молим те да го раскажеме тоа. А ништо, јас знам тогаш идеме ми се јави ти, баш ја викам тргаме, викам имаме настап. Дали сакаш да дојдеш? Ти рече, немам ништо, врскај ќе дојам со вас и знам памтам. Беше прво небо и земја се спојам. Да, е страшен дожд, да, страшен дожд. Возепме, кога стигнавме, не пречека газдата со еден таков чевел. Бел чевел. Но со чешалка, баш онака, иде и се чеша, како ши да си чеша нос. Најбоље беше што ние пееме и тоа беше со фоли заградено со кеси онакви. Не, преку ден скара на кило, навечер на дискотека беше. Ние пееме, а таму, фактички, додека пееме ние, а пуно беше све, ама додека пееме, тие победиле турнир на фудбал. И до нас масата кај што беше, имаше овал со кебаби, кременали, кроми, сите тие, и баш на тоа се смееме ден денес ја и ти. Го памтим, али имало Јосифово, Ориза и... Ајо, наму кај Комарци, кај беше? Не, тоа беше на площад. Јас која прекинав на сред песна, која ми влезе мушичка у дојран. Исто ја пееме, и одеднаш... И си искочив овакво и прекинаас бендот, пошто ми влезе у мушичка, не можеш да се стабилизира. Тоа е скаријала, беше, не се ни гледам од чадоите. Трујам. Имал интересни. Морав на микрофони да кажам, си многу ја добра сказа, ама молам не павкајте на лата. Не можеш да пееш. Кажа? Да. И намалија ли со павкањето? Да. Не можеш, мислам, сакав да се сипа, не можеш едноставно, не можеш. Знаеш, ти дишеш да земаш ваду, димот. Има, милија, и сега уште што не ни текна, што не се, многу години си. Многу години си упрашање, има многу смешни убави настави. Бидеќи се многу години, значи, точно 20 годинава, сега одиме на едно друго место, каде што ќе зборуваме што ќе се случува нели по повод тие 20 години. Можеме? Ајде, одиме таму сега. Thank you.
А и телохранители сега да ме стоплите малце, дојете го навака смрзнав. Вие си ставите капчиња? Во после 12 го пуштат или? Абе доста, ајде. Значи како бе, веќе не тие макат се знаеме 100 години и 100 години. Подаш копчи си што малце. Не, значи сте си ја со лука си доле. Ајде, ајде. Ајде, чекај, да ве прашам зошто дојдовме тука. Мислам, не, јас годинава спомнавме или предходно во разговорот дека славите 20 години јубилеј. За 15 имавте еден убав концерт во Метрополис арената. Метрополис арената веќе за жал ја нема, ни остана ова единствената арена. Јас очекувам дека ќе ми кажете сега дека концертот за 20 години јубилеј ќе биде овде. Пашко што кажа, првпат официјално и ексклузивно твојата емисија го најавуваме нашиот концерт тука. Датумот нема да го кажеме, само ќе кажам дека ќе биде во втората половина од оваа година. Требаше да биде во април, но со оглед на околностите не бевме сигурни и убаво што излезе така, дека ќе биде кога ќе се вратат сите од одмор, значи како што реков, последниот квартал од 2022 да ја завршиме со еден наш голем концерт кој се надеваме дека ќе биде полн, во меѓувреме работиме на албумот нов. Ама помалку се битни новите песни него тие 20 години треба да се да го затворат тој круг. Официјално ќе обележиме ново големо поглавје од нашиот живот. Ќе огрунисаме и со убав концерт. Официјално 20 години, и како што кажам Крејска, 24 се знаеме, ние 20 години сме официјално ДЕК. Така да, околу овие работи, околу концертот, како што кажа Панчо на почеток, као и од самиот почеток, он све брка, ја дури скоро дознав дека ќе правиме концерт. Добре, барем ти кажа, да, така, да, успут, да, нешто да. Со друг дека збораше, викао не ни знае. Замислите, ти речам, дојди утре јаме концерт, да, каде да, му Борис рекол? Па цело време е така. Не го знаел датумот, да, што немало потреба да му кажувам некои работи кои не се дефинирани, да. Нормално не можам да закажам без негово знаење. Не, добро, сега малте, и... Е, сега да видиш како е, како ми е мене, сега ме разбираш? Да, ај се буди малце, ти прошете се, јас и Андреј ќе си поправиме муавет, што е малце. Обавезно, само сега да кажам да се надоврзам, пред да вие си поправите муавет, да не досегам ја и да зборам цело време, дека што год, зашто сум горд на нас за тоа што го правиме, пошто го правиме исклучиво сами, никогаш не сме имале помош од родителите, секогаш сме имале од спонзори и луѓе кои верувале у нас, дали сме биле симпатични, добри како луѓе или како артисти и уметници. Кој што и да работиш во оваа држава 20 години, мислам дека треба да ти направат една писта како на господинот председател Борис Трајковски таму. Види, не, чекај, ако останеме уште малку ние ќе се претвориме во писти од тега. А од мене зборете. Чекај, застани, врати се ваму. Имаш често навика да или одиш во природа, знам. Андреј, ти како стоиш со тоа? Јас на природа. Ти по риби. Покриво природа. Уш снег посебно. Епа ќе сеа те носиме на едно место, има природа, сигурно има и снег. Горе има снег, да. Сигурно има на височко е. Ќе прави дупки. Ќе направиме жути дупки. Ќе се потпише. Ајде одиме. Ајде. Кога шлемот на градежникот ќе создаде круна среде градот, тогаш ја имаме најубавата приказна за еден остварен неймарски сон. Како плот на една армија професионалци среде срцето на градот, блесна маркантниот футуристички дворец Адора Флет Айрон, кој го донесе духот и шармот на Њујорк, инспириран токму од светското урбано културно наследство Фулер Флет Айрон, гордата њујорчанка од петата авенија на Менхетан. Флет Айрон се измички железно цврст и архитектонски извонреден, доминира со својата триаголна оска, висок 60 на метри со 16 ката и околу 300 модерни домови, луксузни пентхаус станови и премиум класа бизнес центар. Елеганцијата на домовите е заокружена со екстерна позиционираност кон трите панорами, кои повратно акумулираат светлина, дополнета и со фотоволтаици, енергетска ефикасност А-класа и фантастична ноќна илуминација. А срцевината, внатрешниот атриум, во служба на удобен колективен простор со низа внимателно осмислени детали, го создава чувството дека уште на прагот кон фоајето, вие сте веќе во својот дом. Таа особеност
е потенцирана и во следниот предизвик. Архитектонското и дизајнерско ремек дело со најголема внатрешна градина за домување во Европа. Адора Diamond Garden. Диамантска е, заради одблесоците на иновативните идеи кои се препознаваат уште од пресеците на стаклените елементи на нејзината надворешност, логото и приемната рецепција на влезот, внатрешното модернистичко огледало во кое се рефлектира природата која влегла во душата со која диша објектот. Мајчински брусејкија, колективната свест, уште од најмалите станари за односот кон планетата, просторот и светот. Првиот кат е со катче за нив. Вистинско огледало на престижот во оваа прогресивна архитектура се наградите кои го посведочуваат врвот. Адора е градежен бренд со долга и богата обштествено одговорна традиција, кој заокружи едно зрело 20-годишно поглавје од сонот на мистријата, со која го облагороди градот и во неговото подножје. Стамбениот комплекс подводно е уште една урбана партиција од комплексна и звонредна локација, која нуди квалитетно домување. Заедно со атрактивната вила Адора во Црниче, интимната матица која бдее над Скопје, тие се само уште еден симболичен белек кој го збогатува градското портфолио со сигнатурата на овој интернационален лидер во елитната архитектура. Рековме, ќе одиме во природа, да се досмрзнеме овде. Ама вреди, нели? Андреј, ти си прв пат овде? За погледнот прв пат сум. Така? Панчо, не, прв пат овде снимаше кадри за... Сум смрзнал два пати, уште ова трет пат. Тоа ќе те праша. Трета стрика ти ја со нас, значи. Да. Два спота има снимен така. Север, јук и уште еден ден. Ама немаше снег, нели? Немаше, ама на уште еден ден беше почна да паѓа снег. Онака баш снежеше малци, а ја бев у кожна јакна една кочан и немаше ни сонце. Сега е малце колку толку. Невидно прекрасно. Колку често имате време да нели да одите во природа? Ти знам дека планинариш, меѓутоа нели еве и семејно можеби дали одите на некакви излети, прошетки, Андреј? Ја ус природа идам до некоја кафана, поминувам само низ. Значи ти природно во кафана одиш? Да, природно кафана. Логично. Ти? Јас природно во природа. Природно во природа. Да. Која беше, која немавме настапи, која бевме ограничени со пандемијата, си поставив некој, да имам некои цели, пошто не можам да седам као глуп дома цело време, и си поставив цели да идам секој втор ден на водно. И за рок од 7 месеци или 8 негде, го искачи водно 100 пати. И сега сум на некоја бројка од 150, сега од која почна дозвола со настапи, од која се вратив од Романија, од Европското првенство, која ги гледа фудбалериве. Поредко идам на водно, ама последен пат ми беше на 1 јануари. Иако имавме два настапа, после тоа станав као ненормален и отидов до врв. Знаев дека не си било дамна, затоа јас предложив тука да дојдам. Па колку, виш, сигурно трета недела, ама сега е, знаеш, си бара и да си поспремем. Кој идав секој втор ден, можев да го освојам секој врв, пошто водно е сериозна, да кажеш, да, планина. Може да ја наречеш као планина. Ја, ако трнам со него, кој знае да го речеш? Не, ке се, има неколку патеки. Ти, клиника, ќе останеш на Водњанска, ти ке застанеш. Не, може секој да го качи, ама треба полека. И, као и за све у животот, треба лека полека да се стекне кондиција. Иначе, сите што идат од прва, ја подценуваат
ја поценува, го поценуваат водна, не е воопшто, воопшто така лесно. И нема ништо пубо. Ја мислам дека тоа ме одржи у живот. И планината е неверно, неверојатно собиралиште на позитивна енергија. Чиз ваздух сам со себе си некојаш често, многу од времето иде и сам. Така да е феноменално. Извини, убаво сега кажа дека планината е неверојатно, како рече, собиралиште на позитивна енергија. Так. Андре, кафаната, како собиралиште на каква енергија? На алкохолна. И многу добро знаеш, неколку пати сме биле заедно. Се одиме пак. Така да многу убаво сме си. Кај ке не носите се? Сега тука ќе седнеме во, во Аврора Козјак, а пред да седнеме таму, морам да те прашам, значи, како се справуваш со сите местенки што ти ги прави Панчо? Зборуваме цел, нели, за сето време природа, се сетив на една фотографија како ти, нели, во природа не можеш да те дочекаш до првиот тоалет. Физиолошки потреби. Да, физиолошки потреби, тој те фотографираше и те остави на социјалните мрежи. Значи ти доаѓа тоа што го да го здобиш или веќе навик. Не, бе, тоа отрпно, тоа е тоа 25 години ја се упрашен. Значи тоа е више од тоа ти знам. Нема љутиш. Нема љутиш, кога одам беше ја знам дека е 100% нешто прави позади мене. Он едноставно не е он воопшто лош, меѓутоа тие работи му се таков е пргаф од кога го знам и не болено, ако не го направи тоа ќе го јаде јанза. Да, да не го улови моментот. Така, така, затоа сега додека доаѓавме на ово јас го јадев, нели? Така, како се вика, стапот, така се. Низ природа во кафеана. Директно. Свој на своето. Ајде, пред да се опуштиме онакаде да бидеме и ние твој, на, како беше на твоето, Панчо, нешто ни се успори малку, ти се приспа? Па, ти кажам, измалтретирав ту на водници, треба за 9 да станам за на емисија, не сум станал, кој идам на пат негде ради авионот. Призна дека убаво се помена. Не, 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 супер, све како што треба. Него сега е таван ручек време, ние сме најадени и изморени, чекаме да јадеме и да ни се крене малце овакво. Е, и притисок испушти во исто време. Е, пред да, да стигне јадењето и да, нели, да се фрлиме на, на тоа што ќе го донесат, ќе ви спрашувам уште малку. Во неколку наврати споменавме, нели, спотови. Бевме на, на неколку од локациите на кои што се снимани дел од вашите видеа. И сега, понешто е интересно, една од последните нумери беше посветена токму на, на Скопје. Нели, целата ова приказна е да го представиме и, нели, и Скопје. И посебно беше тоа што не изоставивте ниту една општина. Буквално снимавте во, во сите. Е, па, знаеш како е? Секој, секој што ќе се роди негде, и кој што ќе живее, генерално повеќето се преселуваат за некакви било какви причини, дали кога ќе се фамилиарно, кога ќе се размножат повеќе, или кога ќе земат нова работа, или без, ќе се преселат сакаат со цимери да живеат со девојки посебно, и се селат сегде, и убаво е, затоа и самата песна вика, сите патишта не водат, како беше? Мене, да, сите патишта е од мене само, во моето мало, каде пораснав е стамо. Така да, каде и идеме, пак се враќаме. Не за джабе е тоа речено и со векови е таа работа. Кај идеш, сакаш да се вратиш дома. Најубаво е, колку и да е по-модерно на друго место, дома си е дома. А, во твоето мало, нели, бевме, кај Андреј не, бидејќи приказата, нели, не ни дозволи, ти си во Општина Карбош. Често го споменуваш и Злокуќани и така, ако не сум... Не, Бардовци, извини. Таму се... И тоа е под Општина Карбош, но и тоа повеќе не сме таму. Така, ти си во моментов во, во стан, но знам, мислам, не, не случайно споменав, затоа што знам дека таму, нели, во, во куќа, па кога... Не знам, сега дали се привикна на овој живот во она во нели четири зида или повеќе ти одговара она кога имаш дворче па повеќе природа. Па Ракијичка во дворче, да, морам да ја да споменам Ракијичкава. Сега го, си има своја убавина куќата. Меѓутоа ние сме цел живот во станови, така да решивме повторно да се вратиме и ради близината, и ради некои други, да кажам сега, да не ги кажувам
овој работи ради кој решивме повторно да се вратиме во стан. Али дефинитивно си има куќата свој предност и дворот и друштвото и скарата и ракијичката е нешто незаменливо. Али затоа еве имаме ресторани да купни Скопјево, по тоа сме барем познати у овој ресторанчиња. Каде што ете вака можеме да се збереме и да си поминеме убаво. Кога ги споменав видеата сега пак ќе се навратам на претходната тема, во видеата сте така нели прилично иновативни, ама знаете да бидете и експлицитни. Заради тоа исто се нашле на удар на критика, можеби на публика, на оние нели душебрижници, ќе ги наречам. Како почна да мириса ова, не знам дали ќе може да одговарате на прашањева. Како се носите со сето тоа? Знам дека можете да се справите, меѓутоа како се носите? Ние живееме од луѓето и од парите на луѓето и мора да им вратиме на некој начин, не само на песната, преку песна, они купуваат карти, не подржуваат, таа подршка на некој начин мора да ја вратиме и сакаме, и така сме воспитани и додека имаме и можеме и не дозволуваат можностите, ќе оправиме тоа. Дали нас не плюкаат или не, на крај од денот легнуваме, се будиме мирно, заспиваме мирно, не дужиме на никој, не сме правиле лошо на никој. И едно од најбитните работи што мислам ја исто да се надоврзна на Панчо е тоа што знаеме како е кога сме немале. Тоа е, да, ќе ве прашував, мислам и двајцата, нели, често пати зборувате, дека потекнувате од нормални, нели, просечни македонски семејства, и сигурно се нашле во ситуација... Ја, на пример, сум од подпросечни. Така, сте се нашле во ситуација кога, не бе, нели, велиш, знаеш како е, си немал. Дали некој се понудил да помогне тоа? Па еве нема он како работи по кафичи, по хотели, јас сум возил камион. У хотел у Грчки јам работено, значи тука јам возено камион, у странство јам возено камион. Наставно знаеме како е и да си... И доле и горе. Да. Горе, што е горе? Па, релативно, се е тоа релативно, така. Панчо ме знае, јас немам, никого не ставам, ни превисоко, ни го спуштам. Луѓето ги делам на добри и лоши. Ако нешто ми мајка, не го доживувам никакво посебно. Дефинитивно, као музичар, има луѓе со кои што биле квалитетни, сме соработувале и искочиле големи хитои. Као, не знам, Магдалена, као Дарко Илиевски, како Тамара. Поголеми музичари што ни направиле кеф да дојат кај нас, браѓата Тавитијан. Тоа го гледа некој, па они се... Нема поголеми музичари у Македонија. Сеја ми кажуваше се слуштаме со Гаручема, у Карнеги гол свиреле, у Нью-Йорк, у Блу Ноут имаат свирено. Онага се слушаме джез, и кака, после овој свирахме заедно и камиста. И вие сте имате со нив со работа? Да. Такви професионалци, значи, прво никогаш не одбира? Да. Не само што... Не ради тоа, не, они не ценат ради као музичари, не ценат, не ради тоа. Дека ве ценат се докаже и на видеото за химната футболска, кога буквално сите без дилема и без збор од повеќе објаснување, прифатија да дојат и да бидат дел од спотот, а буквално ги имаше по една секунда. Мислам дека сите беа, па гледај, толку можеш. Да, зашто имаше, да, многу луѓе, да, тоа, да. Тоа беше поентата, ние сите да им дадеме една голема почит и да сме благодарни за тоа што не афермираат како држава нашите фудбалери, тоа што го направиа, не беше мал подвиг. И беше огромна наша иницијатива да тоа го направиме и стварно исполно многу добро. Многу ми е драго за тој проект. И тоа го прашам, Андри, претска ми вети Панчо дека ќе тетовираш трк, затоа што сега ги споменавме фудбалерите, па се сетив. Кажи ми, ти со тетоваживе како стоиш? За нигде. За нигде, да, имам една така лоша селска тетоважа у војска ми правил. Да не ти пишувај, да не ти пишувај. Сега, знаеш како, сега париве за друго би ги потрошил, за некоја шета ќе на друго и се си поматам, ама кај да ја борам да го решам тоа, да заличам миш на настапи и ќе се консултирам со него, кај да отидам да седам, пошто ми е за нигде така лоше като лажа, би ме е срам на настапи. Али ајде едно, ето, да кажем време у војска, па тоа еден... А замисли овде као овој Горан што снимаше. Да, да, го цела глава. Кјути, барем на рука ми е. Много лошо. А можеш, ракавчиња. Да, темата, не мовам, да. Добро, извини, ке те болна точка мојата тоа важава. Двајцата сте, нели, семејни луѓе, родители сте, ти имаш киркичка, ти имаш два сина. Шо може некој од нив еден ден ќе биде дечко на ќерка? Може ќе се спарат. Па види сега. Како кажа преска, се размножат. Андреја го доби името по Андреја, родени се еден ден разлика, сега може би, не знам, Маки и Јана, евентуално голема е разликата помеѓу Андреја и Јана. Не, не е голема, 4 години. Толку?
Па добро, па ништо чудо, па свате, ајде, ајде живели свате. Ајде, уште тоа ајде, да се деси. Ајде. Ништо чудно. Да се посватите. Не. Grand Bec – грандиозно добар и неповторлив вкус на вашата трапеза. Смрзната домашна вртена паница од Grand Bec. Во два вкуса – одбери сирење или спанак. Одмрзни печи и наврати се кон традицијата. Нови семени спомени со Grand Bec. Здраво! Ко готвам стално имам некоја дилема. Риба или месо, ребро или кубаса, а најтешки ми се јајцата. Омлет или хеменекс, на оку или кајгана, а бе цело време или-или. Едино, неам дилема, масло или зејтин. Користам само бисер, од и оне и масло и зејтин. Стално имам некоја дилема. Абе, цело време или-или. Едино, неам дилема, масло или зејтин. Користам само бисер. Од и оне и масло и зејтин. Тука нема или-или. Само бисер, најубавиот украс за секоја манџа и салата. Во кафеана кога ќе седне со чашка ракија, не може без нели убава песна, подубава песна, подразбирам убава македонска песна. Предпоставувам дека таква сакате да слушате или можеби да си запеете, нели додека се мези, додека се јаде. Де, нормално кој амбиенци мора да се приспособиш или не, влага у кафаната, ако се има кафани кај што се прави џумбус, турбо фолко и сите тие работи, има негде кај што има овакво овие што се чалија, тамбураши, да, тоа ми беше зборот и кое што е многу пријатна музика и за слушање. Поготово ако отидеш негде да го слушаш на Петрски како пее Миле Кузмановски и ред други наши кои исклучиво пеат македонски мелосо, ние збориме чалга стара музика. Е сега таа ние знаеме како сме растени најверојатно дали дека пред 500 години по турско родство, по цело време се жалопојки песните и младава генерација сака турбуляции. Не сме ние криви за тоа и не ми сметаат ни нив, само што ја не можам да ги слушам да ги конзумирам. Ами се интересни текстовите, ја знам да запевам некоја турбо фолк песна, што не е, мислам, не да ја запевам, која, знам. Која ја знаеш? Ај, молим. Ами, кажи ми едно, сигурно ја знам од толку време како не е, на пример, да речеме, знаеме некоја да направиме микс од една наша ствар у исто на литету на песна на Джей. Да, да, зезање, да, не збориме са Джей. Добро, тоа е. Марина Туцаковиќ, тоа, нели, грото се пишувани тука, да. Марина мене не ми интересира много. Не, зборувам и за текстовите, зборувам, да. Джей, Хари Джинови, со ми се класики, не збориме ние за овие што ставаат силикони. Ама, чекате, луѓе, Марина Туцаковиќ е текстописец, значи, она ги има напишана најбавите песни на Джей, полека. Не е некоја. Не е битно тоа, него битно е артистите кои што се, не можеш да кажеш за Цуне Гојковиќ или за Тома Здравковиќ или за типа, тоа е балкански джез. Тоа е поезија, чиста поезија. Реално. Многу бомо мирис, ајде малку да замезиме, па ќе продолжиме со муабетот. Можеме? Како ја кажеш ти, Боже, нас ми се јаде на ослове. Па знам, ме гледам како, ајде малку пауза правиме. Ако сакате да побегнете од градската врева, да се ослободите од стресот и да си ги пуштите мислите да пловат, тогаш спасот е на Козјак. Пукнатината која ги дели планините во облик на змеј од вода е всушност нашето најголемо и најполноводно вештачко езеро. Длабоко е некади до 130 метри, а богато со неколку сорти пастрмка, со краб, клен, мрена, рај за секој рибар. Панорамите на Козјак се толку живописни и светски, како од странските веб-сајтови со слики од најубавите пустоловини.
патот до хоризонтот е по неговата вода која фрла блесоци, налик на некоја сребрена писта која треба да се надлета со слобода, воздишка и насмевка. Погледот е бесценет, а му припаѓа на секој кој знае да го испие со очи и да и наздрави на убавината. Дечки, замезивме што замезивме. Малце до душа и подкаснавме, ама некако не ми кажавте преска ти почела да ме филозофираш песни ова, она, народно. Кажете ми која ви е омилена. Ај кажи ми ти која е омилена, после ќе го прашам Андреј. Ја, има две. Чича пече ракију. Е, ајде, Кая, најде сега. Ти ме праша, ако не да ли ти кажам. Добра е втората да ја чујам сега. Стрина, заборев, што прави? Заборев како се вика. Македонски или српски? Па за македонска убава песна. Не, Чича пече ракију. Добро, за, после? Тамбурицо за сите пари. Добро. И уште една, има... Стрина, има Витка дана, Сарма. Не, не, вика има Дана и Кафана, чекају на мене. Една ствар не знам од која, ама тоа ми е од една кафан, од едно кафанче кај што он доаѓаше. Два кебапа се викаше. Како се викало? Два кебапа. Каде е кафана? Гоце Гоц Тодоровски ја држеше у Дебар Мало. И нонстоп имаше двајца, еден на гитара, еден на примче и имаше некои такви ствари кај што исклучува такви тамбурашки верзии на стварите се свира и тоа беше кафана. Тоа беше онака баш кафанче. Види, ти секогаш така некако си посмирен. За тебе не можам да кажам дека си боем кога ќе отидеш во кафеана, ама за Андреј, значи вака глава е... Јас сум најтрезниот боем што го знаеш. Да, ти боем. Ја не сум боем, но не, ако идам да поиш у кафани. Ој кога боем бил, ти не го знаеш. Ама сега зборуваме за сега, не за некогаш. Ама боем шо е, јас да седнам, да... Да седнеш, да уживаш, да се напиеш, да наздравиш, па да, па тоа, па не, сега боем пијаница, никако скрај да е. Со тебе, нели, ти проверен си. Тебе те знам како функционираш. Ти како со песни имаш некоја омилена? Па народно е... Заедно снимали доста настапи со Наум, ние ДНК и Наум на различни, да кажам, евенти општински по другиве градови. И он ми ја набичивијат со народната музика. И почнав да навојам, како и сите други стилови музички, што малце по малце сум им давал можност да ги научам, да ги слушам. Така и со народната музика имаме стварно добра македонска музика. Кирил Манчевски, Александар Сариевски, Наум Петрски. Без Наум не поминува. Кажи ми, која ти е онака омилена, па да знаеш кога ќе седнеш нели во кафеана да си ја нарачаш? А, у кафеана ја, вака, прво редко одам у кафеана, ама одам кај него и мора пред него ја седнам, тука да го гледам, нели он така ситен. Така. Ја и тука да ни пее на нас, на сите нас, да кажам и него знам да му ја нарачам, од срце ми од него, ноќва пеам само за неја. Тоа е македонски шлагер, не е ни народно од ФИС, автор е ФИС на таа песна и тоа е, можам комотно да стам рамо до рамо со Фрэнк Синатра, со Дин Мартин. Ајде, Дин Мартин, Фрэнк Синатра, ајде. Далеку сме, викак, ми сме без коса кој Дин Мартин. Не, да запееш. Ајде, да слушнам. Како професорски, да? Ајде, колега. Чекај индекса, давај индекса да видиме. Да опуштам Наум да ми прее пратеш и да го слушам, иначе не ќе утнам нешто. Па и да утнеш, нема да се јути Наум, ќе фати поголем крап, напротив. Чекај се, трема имам се, ако ми праиш без веда. Не, Наум, белдици и крап. И како ги спрема? Ајде, се спремна си? Јас сум спремна, ајде. Свирачу горски книгу, пушти нека звона твоите жици. Дај она, дај нашата, ноќа пеам само за неја. Доста беше. Ноќ вапел само за неа. Да наздравиме. Да. Ова за мене беше, нели? Па и за сите у минатото што сум ги имал. Да. Не, како го кажи, ова како не, да молите. Брзо демонтирај, одма демонтирај. Искрено си кажа, Наум, заслуживме белвици и крап. Мислам дека со ова Наум дужи едно печење. Какво печење? Крапско. Ќе улови некоја бишка. Нешто, ајде, Наум, тебе те поздравуваме и те чекаме да не викнеш.
Знаеме дека си го одржуваш зборот. Нели, зборувавме дека на детата треба да им се така, нели, всадат некои навики, нели, одредено воспитување, да се насочат во одредена насока. Дали може би како родители, еве, размислувате за некоја година, нели, времето брзо поминува, ќе почнат да излегуваат. Јубаво рече сега пред малку, не можеш да му забраниш некои работи, ќе излезе со другарите, нели, ќе види, ќе открие, ќе осознае нешто. Како ги насочувате во тој поглед, нели, ќе дојде прва, може би, цигара, прво пијанство, сите оние пороци. Дали може би почнавте да разговарате или сметате дека се уште е рано, бидејќи сепак сте дел од ноќниот живот и гледате се што се случува, нели? Затоа што лично јас мислам дека, нели, кога би имала дете, веројатно би го држала врзано за радијатор за да го заштитам од сите зла кои што ги носи, нели, ова лошо време. Што одма стај се на негово место и како твоите дали те врзувале. Едно време неш ти. Да, ама разговаравме дека на времето, нели, ние носевме клуч на врвка и така се возевме во автобус, а денеска така поинакво е времето, затоа. Тоа е све прво. Ти можеш да си, он може да е кукла злато дома, кој искочи надвор да прави милиарда глупости. Тоа, знаеш како викам ја, Господ, ти го воспитуваш, све правиш, зависи у какво друштво е, како ќе мудрат бубачките, поимане, а мене ми е драго од една страна што сме многу од живот и што не верувам дека толку слободно ќе прави све, пошто знае дека ќе ми пренесе. Не сум приметил дека уште е малечка, кој што каже, мали се, кој што каже Панчо, како тоа меѓу нивните кругови го доживува, меѓутоа кај ниво нивните очи сум видел дека им е убаво, што сме ова, што сме. Дури они некојат, оние кои ги слушаат некои артисти, ако ја ги работам тука у Македонија, и јас дури им викам, тато сега ќе дојде овој, ќе го донесиме, и ја ги терам као сакате дидете да се сликнат. Предпоставам дека ќе им значи на нив, сега, на пар артисти кои ги работам, ако нив, они ги слушаат, зашто да не им учинам, мислам, не ги малтретирам артисти, ќе ги замолам ако сакате. Okay. Нормално. Ама гледам дека им е интересно, ама не ги доживуваат, не знам како. Да, веројатно тоа име така, но, нормално. Нормално, дека татко, ма не е дека они мислат, порано ме прашуваше Андреа, која беше помал, која беше негде 5 години, и вика, тато, бе, кај ги знаеш сите, а не шукам. Да, не му било ства, така. 80% сушки се разминеш, здраво правиш. Прво дека си од аеродром, второ, ете, ке те покаже некој, или ке застане да се слика, или било. Како и тоа му беше прашање, не му беше јасно. Како ја стално му одговарав, па тото се знаеме од мало, од град. Не му кажува дека еве од телевизија или не знаат од ваму. Јас сум сега веројатно на исто со Андреа, мене не ми е јасно како ни летна денов, веќе, нели, се стемни. Јас ти поменав убаво, морам да ви признавам дека се штедев и се трудев да глумам дека ние, нели, не се познаваме толку многу. За случајно да не изделам нешто, па да не направиме некој белје, нели, по дома. И ние со тебе се штедев. Нели, нели? Така си бевме, колку толку се трудевме, нели, да бидеме... На крај лјуте, па да не направам белје по дома, све кажа сова. Епа сега, да бидам сериозна. Јас ти поминав убаво, се надам дека и вие вредеше што се измрзнавме, Андреа, колку толку, малку, Андреј, се спаси малку. Јас и ти, Панчо, од рани зори се мрзнеме. Многу ви благодарам и се надевам дека ќе имаме, нели, повтора некоја ваква прилика, оние другите ќе ги имаме, тоа сигурно. Здравје Боже, фала и на тебе што ти бевме гости, и кога имаме следен мастрав, ќе дојдеме на муа. Не, јас сега ќе ви дадам подароци, бидејќи се пофаливте дека нешто знаете да подготвите. Е, сега, еве ви го мастрафот, рецептите ваши нека бидат, ова е за тебе. Ти благодарам. Андреа, ова е Андреј, извини, ова е за тебе. Андреа. Да ти кажам, вчера ми снема зејтин, баш планирав да купам. Ова ко биткоини сега, така. Сега чекам да ме поканите да видиме, нели, са, дали лепче, кремче, нешто пржени лепчиња, масажа, нешто нека има. С краја да е со зејтин да се масираме. Па ќе донесеме бар нешто да мири за на бобо. Ајде, те држиме за збор. Дечки, фала ви многу и се надам дека се поминав тисто толку да, болко и јас. Така, поздрав за вашите гледачи и се гледаме за скоро време.